За само две години изградивме околу 4 километри локални патишта и улици низ нашите населени места, за кои обезбедивме околу половина милион евра. Граѓаните на Василево, Пиперево, Градашевци, Ангелци, Седларци, Висока Мала, Нова Мала, Владевци и Сушево се најдиректните корисници и свидетели на подобрената состојба во локалната патна инфраструктура. Како одговор на потребите на граѓаните, во соработка со владините институции, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, реконструиравме и дел од регионалната патна мрежа. Коцката на патот Василево – Добрејци веќе е минато. Истиот е реконструиран, како и регионалниот пат Градашевци – Велјуса и регионалниот пат во делот на село Владевци. Не ги заборавивме и полските патишта. За овие две години, заедно со Министерството за земјоделие, израмнивме, насипавме и тампониравме околу 4,5 километри земјени патишта. Патната инфраструктура останува во врвните приоритети. Асфалт до секој дом беше и останува нашето мото. За многу кратко време, благодарение на средствата обезбедени од Бирото за регионален развој, комплетно ќе биде завршена улицата од 420 метри во село Добрашинци. Жителите на Добрашинци точно знаат какво прашање решивме и каков проблем саниравме. Уште четири големи инвестиции кои тековно се работат, ќе бидат многу брзо завршени. Тоа се последните 1700 метри од патот Чанаклија – Нова Мала, локалниот пат Ново Владевци – Сушево во должина од околу 1878 метри, улица од пошта до црква во Василево, која е долга 216 метри, и локалниот пат од крстосница Добрашинци кон брана Турија во должина од околу 1 километар, за кои средства во висина од околу 40 милиони денари се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Но ние не застануваме овде. За нас, почетокот на календарската година е само продолжение и надоградување на веќе започнатото. Пред само неколку дена во Министерството за финансии ни беше предадена техничка документација за изградба на локалниот пат Василево – Пиперево и улица во Василево, изработени во рамки на проектот за подобрување на општинските услуги од Меѓународната банка за обнова и развој. Побогати за стекнатото искуство и охрабрени од постигнатите резултати, Општина Василево, на чело со градоначалникот Маријан Јанев, имајќи ја целосната поддршка од владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во интерес на сите граѓани, продолжува да се движи по единствениот прав пат, по патот на развој на Општина Василево.